Почитувана заменик министер, навистина жалам што се изјаснувате негативно по едно многу есенцијално прашање за кое што декларативно и владата и градоначалниците на град Скопје постојано се залагаат во периодите кога ескалира состојбата со загаденоста на воздухот со PM10 честичките, каде што се ветуваат брда и долини. Еве, слушам, мило ми е што сте имале некоја таква програма, но немам информација, доколку имате информација, дали општина Бутел е ставена во таа програма во која што ќе се земе предвид дека навистина има есенцијална потреба од воведување на поддршка со современи средства и современи методи за прочистување на воздухот, кој што во одредени периоди од годината навистина представува закана по здравјето, па и по животот на граѓаните, и на ниво на Скопје, и на ниво на Чаир, и на ниво на Бутел. Практично тогаш сите се вознемируваме, ги чувствуваме тие тегоби и тогаш сите се залагаме дека во иднина нешто ќе преземеме. Што е тоа ќе и што е до кога ќе се чека за тоа преземање, ако знаеме дека лекот за навистина во овој период би било воведувањето на едно, односно набавувањето на едно еко дрво, кое што ќе помогне во насока на прочистување на воздухот, ако знаеме дека и во близина на општина Бутел практично постојат загадувачи кои што навистина предизвикуваат огромни штети по здравјето на граѓаните. И ако знаеме дека со воведување на едно такво еко дрво, според информациите со кои што јас се стекнав, дека едно такво дрво има способност да неутрализира 240 тони јаглен диоксид годишно и заменува вкупно 275 дрва. Мислам дека е навистина овој период е време да се размисли уште еднаш. Замолувам да, доколку во таа програма не постои, не е опфатена општина Бутел, да направите напори да влезе во таа програма и навистина да се свати сериозно потребата од воведување на еден ваков современ модел на заштита на воздухот. Што друго можеме да очекуваме ако немаме заштита на воздухот и на водата во нашата држава, во нашата средина? Ако тоа е нешто најесенцијално што му припаѓа на секој граѓанин и за што не треба да се дискутира, и ако се знае дека во многу дека со тоа ќе се помогне, за тоа не треба да поднесуваме амандмани, тоа требаше навистина да биде на територија на цела Република Македонија, да се воведат такви екодрва, ако знаеме дека во местата каде што веќе се воведени, дека има ефекти. Навистина, што друго да очекуваме? Јас сега се мислам што ќе се случува со амандманите околу поликлиниката во општина Чаир, за која што се залагаме, за која што има ветување, што ќе се случи со изградба на центри и прифатилишта за деца со посебни потреби, што ќе се случи со изградба на полициска станица, ако се нема разбирање и ако се нема поддршка за екодрво, кое што навистина, што друго, ако не е најзначајно нешто да имаме чист воздух и за најмладите и за повозрастните кои што веќе ги чувствуваат тегобите од овој проблем. Благодарам.